Псалм 115 според православниот превод, а Псалм 116 според останатите преводи. Верував, и кога говорев: „Во голема мака сум.“ Во мојата необмисленост си реков: „Секој човек е лажливец.“ Што да му дадам на Господ за сите негови добрини што ми ги направи мене? Ќе ја земам чашата на спасението и името на Господ ќе го повикам. Заветите ќе му ги упатам на Господ пред целиот негов народ. Скапа е во очите на Господ смртта на неговите светии. О Господи, јас сум слуга Твој, јас сум слуга Твој и син на Твојата слугинка. Ти ги скрши моите окови. Тебе ќе ти принесам благодатствена жртва. Ќе ги исполнам заветите мои на Господ пред сиот негов народ, во предворјето на домот Господов среде тебе, Ерусалиме.